Годинава нема да има берба на лозијата во Пробиштипско, а целосно уништен е родот и на овошните дрвца. Според првичниот увид на земјоделските експерти, штетата се проценува на над 2 милиони евра само од овие култури во општина Пробиштип. Пробиштип е еден од регионите кој е најпогоден од пролетните мразеви, бидејќи сега беше искажено за лозовите насади на подрачјето во близина на Пробиштип беше -4, но е забележено на некои овоштарници каде што имаме докази дека во утринските часови од 5,5 до 6 беше температурата до -6 степени. Станува збор за површина од околу 320 хектари под овошен насад, значи вклучувајќи го и индивидуалниот и правниот сектор, и околу 160 хектари лозов насад, значи една голема штета за земјоделците од нашата општина. Лозијата оваа година нема да има атрот. Агротехничките мерки се насочени кон санирање на штетата предизвикана од мрзнењето и оспособување на лозниците да бидат во можност да дадат трот наредната година. Во оваа состојба субвенциите и обештетувањето се повеќе од потребни, велат земјоделците. Ова година берба нема да има, а трошковите мора да си ги наставиме пак како да дека ќе има берба. Значи ние мора да правиме пак одредена обработка, основната обработка, пак и мора некој прскање тоа што ќе излезе некој ластер, тоа ќе мора пак да се прска, мора да се заштитува и така. Па сега субвенциите се ни подитно потребни на некој начин барем да ги тераме тековните трошкове. Значи ние мора да ги обавуваме тековните трошкове, плата за работници, тековно одржување, хербициди, купување на фунгициди, така да се тоа мора овие субвенции бар во овој момент многу потребни. Министерството за земјоделство во соработка со општините има формирано комисија за процена на штетите од невообичаено ниските температури до -6 степени која зафатија државата во раните утрински часови на 22 април. Земјоделците штетите треба да ги пријават во подрачните единици на Министерството за земјоделство. Ги повикуваме сите земјоделци да се јават во подрачните единици кај што се евидентирани, кај што имаат пријавено капацитети, со местото на живеење, потоа ние во соработка со другите општини ќе комбинираме кој каде ќе оди, односно ако имотот на нашата општина живее во Штип, значи ние ќе правиме проценката, но тоа ќе оде службено, така од документација е потребно само имотен лист, копија од лична карта, односно со изјава дека можеме да ги користиме податоците, копија од трансакцијска сметка и доку располага со некој друг доказ за собственост, договор за закуп, за послуга, за значи само доказ за собственост. Увидот поднесувањето на барањето до 10 мај, но еве препорачуваме една препорака што поскоро да ги поднесат барањето овие денови за да ние имаме види има многу за поминување за терен да направиме правична и стварно реална проценка на настанатите штети. Право на обештетување имаат и регистрираните, но и земјоделците кои не се евидентирани во единствениот регистар, односно кои немаат право на субвенции.